Остатоци од искасапен коњ, фрлен во канализациониот систем, предизвика неколкучасовен прекин во работата на станицата за прочистување на отпадните води во Струмица. Паралелно, предизвикана е и штета на влезната решетка за отпадни води која работи на електромотори. Според Струмички комуналец, уништени се одредени делови кои се санираат, но потребни се и дополнителни интервенции, велат од ова јавно претпријатие. Случајот е пријавен кај надлежните институции. Од комуналец апелираат до граѓаните за посовесно и поодговорно однесување кон канализационата мрежа, бидејќи не било прв пат преку неа до пречистителната станица да доаѓаат умрени и псовисани животни. Реално имавме, значи, штети, имавме застој во работата, имавме материјални штети, но тоа е вака и за нас ново нешто, кое што... Па да, имавме контакти со ветеринарна инспекција најпрво, како да постапиме, бидејќи за нас тоа е ново искуство. И со милиција немавме контакти, единствено официјално што тоа беше пријавено до комунална инспекција. Решено е, санирано е се. Па да, во моментот пречистителна станица работи во нормален капацитет. Станицата во Струмица се градеше со средства од Европската Унија во висина од 6,5 милиони евра, а ја изведуваше германската ВТЕ. Станува збор за современа станица во која е имплементирана најсовремена технологија за третман на отпадни води, на чии објекти пред неколку месеци беа насликани мурали, симболизирајќи го значењето на чистата вода.